Signori e signora, buongiorno. Го отварам овој колегиум посветен исклучиво на изборите. Меѓутоа, тоа е толку широка тема што ово не влегуваат сите, буквално сите политички и општествени аспекти. Така што се разбира дека нема да ги исцрпиме сите аспекти на оваа средба, која ја снимаме за да постигнеме што е можно повисока транспарентност пред нашата публика. И се разбира, ќе започнам со Драган во еден аспект кој мислам дека малку е застапен во македонските медиуми, а кој е исклучително важен. Ние како организација и мониторинг тимот за следење на хибридните закани на Цивил, кој претходно беше мониторинг тим за дезинформации, кој сега има и проширен мандат. За жал имаше потреба од проширување на тој мандат и проширување на тимот. Ги гледаме руските пропагандни наративи во македонските медиуми и тоа што го бележи мониторинг тимот, и ти како аналитичар го бележиш порастот на интензитетот на руските пропагандни наративи во македонскиот јавен простор. Дали тоа има некаква врска, директна или индиректна, со изборите? Индиректна секако дека има, меѓутоа би сакал да откриеме во овој наш краток разговор дали има и директни врски. Во ситуацијава и веќе навлегува во директни. Само на почеток што кажа дека темава слабо застапена е мониторингот и пронаоѓањето на таквите наративи, меѓутоа за жал застапена е токму во тие медиуми кои би рекол секојдневно се бават со пласирање на руските пропагандни наративи пред своите читатели во информативниот простор во Северна Македонија. И да, како што рековме, засилена е. Се чувствува дека засилено сега се употребуваат секакви начини да се допре до публиката во медиумскиот простор во Македонија, каде што ќе се пласираат некои руски вистини, некои руски согледувања на состојбите во Европа. Значи, не на состојбите во Русија, него на состојбите во Европа. Сака да се прикаже Македонија како претендент за членка во ЕУ, дека таа ЕУ не е тоа што мислите, не е добра за Македонија, нели? Тука наблегуваме веќе во изјавите кои ги слушаме речиси секојдневно и на митинзи на вака, каде што премиерот ја напаѓа ЕУ, председателката ја напаѓа ЕУ и во странство и секаде каде што ја лоцираат ЕУ како единствен виновник зашто ние сме таму кај што сме, зашто не сме нели се уште влезени во ЕУ. ЕУ е фактички ЕУ го напаѓа македонскиот идентитет, ете тие го бранат по секоја цена, па и по цена да се здружат со Русија. Добро, спомна премиерот, ја спомна председателката во ред. Што со другите политички актери во земјата имаме? Да, имаме и декларативно проруски актери во избориве кои се кандидираат. Дел од нив знаеме кои се типично проруски, кои одеа во Кремљ, кои нели ги шира тука руските секојдневни гости, да речем, во руската амбасада, на приемите на руската амбасада. Дали има некој политички актер во земјава кој јасно, гласно, децидно излегува на сцената, на политичката сцена и вели имаме такво и такво влијание од малиген центар на моќта и не треба тоа да го слушате, туку еве ги овие наративи. И дали има некоја понуда во која политичка понуда или политички настап во кој се идентификуваат овие закани од странство, од истокот, и каде што се нуди контранаратив, односно наратив кој е
поинаку. Па искрено дали бележиме така? Не бележим искрено. Мислам дека дури не само од во политичките кругови, во медиумските кругови ретки се тие како цивил кои алармираат на ваквата состојба. Меѓутоа имаме организации. Цивил. Со еден збор. Повторно доаѓаме тоа. Јас не верувам толку исклучиво, веројатно да постојат и ве молам како уредници, одговорни уредници на медиумската платформа на Цивил, да отворите што е можно повеќе простор за сите граѓански организации. Ние се отворени сме. Бидејќи тој ни е фокусот и во проектот Демократски навигатор, би сакал да видам што е можно повеќе простор за граѓанските организации воопшто, меѓутоа со посебен фокус на оние граѓански организации кои имаат слични или блиски интереси и активности кои може да Џабриеве, например, да посочам дека има обратна каде што политички субјект јавно излегува дека Русија стои позади мене, Русија ќе ни помогне. Освен Дехран тоа го работеше, освен анализата што ние ја направивме за него, јас не видов друга реакција. Слично како да нели сајде да се навратиме малце овие изјавиве што ги даваат контра евроинтеграциите, што се на линија со Србија, Унгарија, и се сеќаваме скоро беше тоа со српскиот свет во Македонија на Кајмак Чалан и слично, знаеме дека немаше реакција. И дури ние бевме посочени од други дека меѓу ретките, ако не и единствени што реагирале на таквата состојба. Дехран, дали може да ни кажеш, бидејќи ве посочи и Драган за тој наратив кој го видовме, ти го анализираше, зашто поточно се работи? Да, Џабир, ние влеговме во сега веќе фотофиниш, скоро завршуваат изборите, кампањите за локалните избори, но во изминатите периоди видовме и отворено залагање на руската политика и рускиот свет на еден кандидат за градоначалник, Зоран Јовановски, кој што е поддржан од Единствена Македонија, партијата на Јанко Бачев, а истовремено е и член на ВМРО ДПМН. И он на овие избори вели дека настапува независно. Мислам, тоа е неговото излагање. Но исто така вели дека отворено ќе застанат Русија, Москва позади неговата политика и ќе донесе не знам колку бизнисмени Русија, Белорусија ќе им помага. Но како ќе се направи, кои проекти, немаме информација, но она што исто така морам да го напоменам е забележуваме и зголемување на говорот на омраза и национализмот во овие тоа беше моето следно прашање, се разбира, во изборни не е проблем, се разбира. Во ова изборна трка. Последен случај кој што го бележиме е скандирањето, навредливото скандирање на делот. Таа е една навивачка група во Тетово, во кое што имаше навредливи скандирања кон македонската етничка заедница, кој што е за секоја осуда, нели? Тоа се случува по завршување на преварот меѓу Србија и Албанија, во кој што Албанија победува. И имаше нели еуфорија, прослава во Скопските улици, Куманово, во Тетово, кај што имаше нели грото албанско население, но во Тетово нели се случи овој инцидент на социјалните мрежи, потоа гледаме плејада на говор на омраза, на етничка, верска, национална, но она што се истакнува, се може да се искоментира е моментот каде што делот луѓето ја користат таа несреќна случка за политичка пропаганда. Еден од тие токму и овој лик кој што го зборевме, Зоран Јовановски, во кој што во една, мислам дека патриотско друштво се викаше здруженијето на Facebook или Twitter, кај што вели затоа треба нели кај што нели дали ќе реагира, дали државата ќе им дозволи на овие вака да се понашаат, и он сега вели затоа гласајте за мене, Русија ќе застане позади нас. Моментот ти кажува гласајте
И на прашањето што ќе направи Русија, ништо. Тие ќе си знаат, нема да смеат да... И тие се, нели, албанците, малцинството во оваа држава, затоа што ќе треба да се воспитаат, ќе знаат што треба да се направи, затоа што нели се сметаат за тие за гости во оваа држава. Тоа е она кое што е експлицитно во последниот случај, но ние бележиме и говорна омраза кон родово базирана говорна омраза кон жени, девојки кои што решија да се вклучат во политиката или се дел од политиката, што исто така нели ние како организација го осудивме и повикавме тоа да не се случува и понатаму. Исто така бележиме во изминатиот период, дури веќе и не се ни кријат безобразно, тоа го прават политичките партии, ги злоупотребуваат дури и сопствените деца за политичка пропаганда, кое што ние како организација повторно апелиравме да не се злоупотребуваат децата дури и од сопствените родители. Да, сега дел од тие се и кандидати за градоначалници, но не мора нивните деца да бидат вмешани во оваа политика. За дезинформациите да не зборуваме, тие се цело време тука достапни и само се надградуваат, почнувајќи од Текзит дека ќе дојде во Скопје, завршувајќи до некакви куферчиња со пари од Бугарија за Заев, па некакви USB-ња, но тоа е она партиската машинерија која што си работи, но ние сме тука колку можеме да ги разобличиме тие говори на омраза, за на некој начин да граѓаните имаат информативно, да знаат на крај кога ќе застанат за параванот, да знаат за кого да гласаат. И она уште што би сакал да заокружам е и овие избори не изостана насилството. Имавме случај во Виница, каде што е претепан еден кандидат за советник од редовите на демократски сили на ромите, на Шаван Салију, кој што е министер без ресор, во коалиција со неговиот партнер ВМРО ДПМН, во заедничката листа на ВМРО. Тој е претепан и од 2 декември, денес сме 14, веќе 12 дене во кома во болница. И се уште 2 октомври. Од 2 октомври, да, кажав декември, од 2 октомври сме 14, тоа се 12 дена, се уште е во кома, а за тоа немаше никаква реакција од партијата, дури ни од министерот Шабан Салију, кој што е негов член. Во неделата пред 2 дена имаше собир во Виница, каде што ромите протестираа, бараа правда, затоа што според нив обвинителството, иако во обвинителството сопштението стои дека напаѓачот е во притвор, луѓето што протестира тврдат дека е во домашен притвор само. А во сопштението, во официјалното сопштение не стои зборот Што кажува овој случај? Овој случај кажува дека сме склони кон се уште дискриминаторски однос и кон заплашување на гласачите. Ние сега сме во ситуација каде што имаме медиумски мрак за тој случај. Ние немаме информации освен Цивил и не знам, може би уште еден медиум објави дека се случи протест во неделата. За случај каде што човекот е во кома. Да. И ние имаме медиумски мрак за тоа дека човек кој што е советник претепан за да се откаже од советничката листа на ВМРО. Тоа е првиот случај, вториот случај е дешавката во Куманово, каде што кандидат за советник е пукан во сред центарот на Куманово. Сторителите се уште не се најдени, уапсена е сопругата, па потоа он демантира дека сопругата е вмешана и тука завршува целиот случај. Сакам да кажам дека се надевам дека до крај на изборната кампања нема да гледаме уште вакви црни сценарии. Добро, за жал аналитичкиот тим, каде што спаѓаш и ти, во оние интерни документи и анализи и листи, правење листи на хотспотови или пак жешки точки во
на изборната мапа во земјава има неколку места, не се само овие што ги спомна Куманово. Виница дојде како големо изненадување, впрочем ние не очекувавме дека ќе има ваков инцидент во Виница, меѓутоа има уште неколку општини во кои ние не исклучуваме употреба на насилство, а во секој случај мислам дека можеме во овој момент и да откриеме на самиот ден на гласање не е исклучено насилство. Во преостанатиот дел од изборната кампања се очекува зголемување на говорот на омразата, дискредитацијата на политичките ривали и исто така говор на омраза не само на родова основа, туку и на етничка и верска основа. Овие наративи со кои го отворивме овој наш разговор со Драган се локализираат, тие можеби се генерирани во тие кујни, пропагандни кујни во Кремлин и околу Кремлин, Кремљ, меѓутоа тие се локализираат, локалните кујни исто така ги преземаат и ги обработуваат на начин тие да бидат убедливи за локален зачин, да бидат убедливи за локалните конзументи на содржините. Исто така ова сознание го споделив и утрово со представник на една дипломатска мисија во земјата, а тоа е дека политичката корупција е во голем замав од она што го слушаме од нашите долгорочни наблюдувачи распоредени низ целата земја. Дознаваме дека има разни ветувања, исто така и се зборува за одредени цени на гласот, почнувајќи од 1000-2000 денари па до 200 евра во некои општини. Се работи за ценовник на услуги, односно на ценовник на гласови, особено во оние општини каде што ќе се оди на втор круг, а таков нема да биде мал бројот на таквите општини. Многу места во земјата, многу општини се со високи влогови, бидејќи во еден дел од нив такви се влоговите што може да зависи и политичката кариера или иднина на одредени политички лидери. Така што она што го бара политичките партии, тоа и ќе го добијат, а тоа е дека имаме локални избори со исклучително интензивен национален карактер на наративите, на пропагандните наративи, кои на овие избори му даваат карактер на се или ништо, на борба на се или ништо и борба на живот и смрт, борба на политички живот и смрт или политичка смрт, или исто така е политичка борба која може да предизвика и предвремени парламентарни избори, затоа слушнавме одредени колебања од првиот човек на власта, меѓутоа исто така и други аналитичари, вклучително и оние од Цивил, зборуваат за можноста за предвремени парламентарни избори, што е последица токму на тоа форсирање на националните наративи, за што пишуваше и Билјана во почетокот на овој наш мониторинг, која за кратко ќе ја прашам исто така и за одговорот на институциите, односно институционалниот пейсаж на овие локални избори. Тоа што исто така е забележливо е дека помалите етнички заедници, особено како и оние категории на граѓанки и граѓани кои се ранливи, особено со оние посиромашните, се наоѓаат во ризик да бидат вплеткани во шемите на коруптивните шеми на политичките актери, кои нудат пари, позиции или пак ги уценуваат луѓето за одредени работи. Помалите политички партии исто така играат многу интересна улога во ова, иако се мали политички партии, за некои дури и невидливи на политичката мапа во земјата, сепак може да одиграат клучна улога во одредени општини, бидејќи ќе дојдеме до ситуација каде што во некои општини буквално за
за едноцифрени бројки на луѓе ќе се работи, тоа исто така може да придонесе и кон кревање на тензиите и кон ризик од принуда, присила, употреба на сила, закани, политичка корупција, односно купување гласови и така натаму. Се она, целата палета што си ја знаеме со години наназад, може би дури и за нијанса засилени во однос на некои претходни времења, какви што ги помниме, особено 2013 година, која беше навистина тешка изборна година во локалните избори во земјата. Билјана, прво, како изгледа институционално гледано пейсажот, изборниот пейсаж во земјата? Гледам, изборниот законник е стегнат, добро ревидиран, одлични измени има за да може да имаме слободни, фери, демократски избори, законите во кои институциите силно застануваат на страната на интересите на граѓанките и граѓаните со право на глас и ќе обезбедат мазно и процедурално совршено гласање на 19 октомври, а потоа и во вториот круг на кој беше таму ноември. Така, нели? Токму така. Да. Благодарам многу да ја затвориме емисијата. Ама? Ама? Чекате, има ама. Добро? Така е, ама не е така. За малку. За малку, аха. Добро. За малку малку. Па сега. Во однос, нели, на 4 дена пред пред изборите или 4 дена пред почеток на изборниот нов на полноќ во петок и денот на гласање во недела на 19. Во однос на институциите, односно оние кои што треба да ги спроведат изборите, согласно изборниот законник таков каков што е, во функција нели совршен, одличен, унапреден, така. Со сите тие епитети кои што ми ги придаде. Градени во последните 35 години, или како што нарече на нашата панел дискусија мојот гостин Александар, професорот Александар Спасов од Пржинскиот договор панално, значи 2015 година, се спроведуваат согласно изборниот законник во однос, да речеме, и на Државната изборна комисија, која што има редовни јавни седници, која што работи според роковниците дадени, според она што е нели задача што треба да се ја заврши. Сите приговори им се разгледуваат јавно на седница, значи приговори кои што доаѓаат од граѓани нели за нарушување на нивното гласачко право по еден или по друг основ, што е мислам сосема коректно од нивна страна и тоа треба да го прават. Значи сите тие одлуки поврзани со некои обврски што тие ги имаат, ги спроведуваат јавно, можеме да речеме во тој поглед и транспарентно според она што е пропишано нели во изборниот законник. Од друга страна, пак ја имаме Државната комисија за спречување на корупција, која што исто така се работи според она што е пропишано во изборниот законник. Тоа е бележење на службени возила и колку институциите нив ги пријавуваат и поднесување извештаи до јавноста за состојбата, која што очигледно е никаква и потврла, тоа кажува многу за тоа како функционираат институциите или колку тие се загрижени дека ќе сносат некакви последици за неисполнување на некои законски обврски што ги имаат во рамки на изборите, пошто знаеме дека на крајот нема да сносат никакви репрекусии или санкции. Да. Истото се однесува и до тоа што е најголем проблем секогаш кога станува збор за учесниците на изборите, а тоа се нивните финансиски извештаи во кои што ти имаат уврска на одреден период да ги поднесуваат. И еве последниот извештај на што личи нивниот последен извештај кажува дека од сите учесници на изборната кампања, кои што за локалните избори не е мал број, само 35% поднеле финансиски извештај како што треба да го поднеле. За локалните, за овие. Што мислиш, тоа е, мислам, извини вака што ти кажав, ама тоа е пракса која што се повторува, да речеме, за сите изборни циклуси. Значи тоа не е. За кои локални? За нашega сега што ќе биде. Сега што ќе биде. Да, само 35% поднела финансиски извештај пропишано според изборен законник.
Која е законската мерка која треба да ја преземе системот, да ја спроведе системот за да ги принуди или ги казни? Има ли некоја законска мерка? Што се случува со 70%, односно 65% од актерите кои не поднеле таков извештај? Што се случува? Ки ги спомена. Имаат опомена, знаат дека не дале, ќе дадат кога ќе дадат. Риски. Знаеме дека и така ревизорските извештаи на крај се прават една година подоцна, за тоа и какви да бидат забелешките. Овој момент е многу добар. Значи, ревизорски извештаи се прават една година подоцна, откако сите што победиле и на било кој начин си седнале во фотелите и се тоа ќе ги избркали некој нив, ако тие ревизорски земале пари од буџетот и така натаму, не, ама не, очигледно ни тоа не се случува. Ама очигледно ни тоа не се случува. Нема ни 200 евра, нема ни символични казни. Вчера, например, ДКСК... Тоа сакав да се повикам на насловот на Дики баш за расправата на ДКСК по предмети. Вели се расправа за изборни регуларности за кои што завршуваат без санкции, затоа што сите пријави кои што ги има за изборни регуларности се решаваат по завршување на изборите. И тоа е една пракса. И без разлика ДКСК бидејќи нели се пријавува кај неа, партиски расправале за таа баш за таа седница расправале за сомнежи за партиски вработување, злоупотреба на јавни, значи ресурси, службена положба, градење за време на изборна кампања и ред други работи, значи тоа се изборни нерегуларности за кои што тие за некои одлучиле дека постои оправдано сомнение, за некои одлучиле дека нема сомнение, како и да градење или крадење за време на изборна кампања. Тоа е едно те исто. Како и да. Значи, се е тоа окей, значи тие ги добиле тие пријави, ги разгледале, барале документација, значи според нивните надлежности се, меѓутоа на крајот заклучокот е создржан во насловот дека ќе нема никакви санкции затоа што тие ќе се решаваат отпосле, а ДКСК нема механизми за да покрене директно, значи таа може да поднесе преставка или до обвинителство, а обвинителството понатаму да покренува истрага како и да е, која и да е процедурата понатаму, а тоа се решава во пракса, нели после завршување на изборите. Тоа е дел од, да речеме, во однос на тоа колку институциите си ги почитуваат, нели, своите норми, своите, нели, законски обврски што ги имаат во однос на изборниот законник. Од друга страна, ги имаме една цела влада, една цела институција која што ни води држава, која што е влезена во кампања, па дури нели имавме и муабет дека и премиерот неплатено си земал 3 месеци за да може да учествува во кампањата. Така што, учеството нели знаеме, веќе вие го дискутиравте, е како што спомна нели пишувавме уште на стартот, препознавајќи состојбата каква што ќе биде и како што се покажа. Може накратко во многу две реченици. едноставно и јасно дека оние национални теми кои што беа изедначени со националистички теми, ги покрија локалните теми за кои што кандидатите нели ги промовираат, зелени површини, урбанизмот, нели инфраструктурата, младите и семејствата, поддршка за нив, спортот, како и секоја година, здрава чиста животна средина и нели паралелно со нивните кампањи и скапо платени видео спотови и средби со граѓани така натаму на социјалните мрежи како најдобри промотори за кампањата и наједноставна алатка за користење. Паралелно со нив се промовираат и мини депонии од некренат отпад од градски урбани подрачја, значи не е случајот само нели со Скопје и скопските населби, тоа е случај со многу општини во нашата земја и сообраќајниот хаос, еве Дехране сведок и вчера имаше еден таков случај да не можеше да се стигне дома баш поради тоа некои одлуки кои што ги носи ЈСП или градскиот предпријатие. Значи тоа се некои паралелни кампањи што граѓаните ги водат контра кампањите на самите кандидати. Да, значи снемало гориво колку што разбрав во автобусот и луѓето излегле од автобусот
автобусот и се продолжиле. Нема горива и ти викат снајдете се како знаете, умеете. И тоа е тоа, значи ќе чекаме да завршат изборите, сите ветуваат дека ќе го направат, само што ќе седне на столче и он ќе го реши проблемот со градскиот превоз, а тоа го слушаме уште од уште нова од Самајна, година. значи до поручек и војната во Газа. Од нова година, уште едно 5-6 4 години. Уште од 5-6 соопштенија да има од владата дека еве ќе купиме 120 автобуси, купени се, има тендер, нема тендер и завршија и локалните избори, еве уште 4-5 дена ќе има локални избори. И, Нови локални, и ќе не возат уште така со тоа дека ќе имаме нови превози на време стигнато, а зимата ни чука пред врата и тие што ветуваат, би сакал само да ги прашам, јас да бидам, тој што ќе ми каже колку автобуски станици има од Бит Пазар до Рекорд, јас јавно ќе го гласам. Тој што ќе каже дека јас ќе ви направам автобуски станици, тој што ќе ми изброи од Бездарам, да му дадат список од партиските тие службеници што му се... се... разбрав. Се возат. Веднаш да одговори колку има од Бит Пазар до Рекорд или од Бит Пазар до автобуска до железничка, јас него јавно ќе го гласам. Ама знаеш зашто тоа нема да биде? Затоа што тие не се возат со автобуси. Не знаат како е да чекаш по саат време. Како не сме ги виделе, малку ли пати сме ги виделе Да, на спотовите. на На спотовите ги имаме видено. Спотовите не се исто што и реалноста. Мислам дека За- последната за недела жал. имаше одамна не се снимале со автобуси изгледа. Им пропуштиле маркетинг агенциите, да. За жал. Не, и за ептен се гледа на снимка дека сте окапани, па Да. Не сака да право одиде. си, да. Јас мислам дека воопшто не треба да бидеш вознемирен дали ќе ти се реши или нема да ти се реши, затоа што следува после локалните избори едно огромно реформирање на нашето општество, само не знаеме дали ќе бидат црвени линии или македонски линии или некои трети реформи, меѓутоа верувај дека тоа ти е патот до ЕУ и немој толку да се оптоваруваш. За тоа нека ти го грее, нека те грее додека се мрзнеш чекајќи градска. Стигнавме до бели линии што гледавме како се Веде мора некако да се ама- преживее. Не, Што би рекле со докторите, значи колку плата зимате, толку здраве ќе ви понуди. Да, и толку линии ќе И можеме толку да се линии да- дозволиме, да. Ами дозволиме, и да. подршка за Да. линиите. Секако, колега. Се разбира. Добро, за крај... Јас само, да, кај што сме кај институције, да кажам еден куриозитет, не знам се дали е за фалење, на експресната реакција на институцијата полиција на Република Северна Македонија, која за објавен пост на Фейсбук за рекордно кратко време го викна на информативен разговор новинарот и колумнист Бранко Тричковски, затоа што во коментар на Фейсбук го спомнал името Христијан. Са дали они чисто ради Христијан, што според нив единствено значи премиерот, други христијани немам, додуша во контексти се може да А се... истовремено имаме филмски грабеж во Гостивар на Златара, каде што луѓе со автомати излегуваат, среќа во целата таа несреќа што не дојде до пукање, затоа што веројатно ќе настрадаа многу случајни минувачи граѓани, и ние за тоа немаме никаква информација. Имаше во Прилеп пред болница. И треба да бидеме среќни дека живееме во ваква безбедна држава и да не и граѓаните или некој да не се осуди да побара оставка или некаква морална одговорност од министерот за да не му го наруши, не знам, славието на питијада во Велес. Јас само за Министерот морална одговорност не понесе за Кочани, ти очекуваш да иде грабеш во за споредба со Сарајеве чисто како со реакцијата на Фейсбук и кога му беше коментарот. побарана. Видете, министерот кажа дека тоа е системот 35 години или 30 години, како беше. Труле системот, немате така се каже, Наследен. го најде наследи, виновникот, да. тоа е системот од 30 години кој бил трул. И од кој земам плат. Па сега, мора од нешто да се живее. Ма не е до толку Да. трудно. Ајде за крај да видиме што во 2-3 црти што можеме да очекуваме, што можеме да посоветуваме во пресрет на денот на гласање. Дали може барем во една реченица само
што ги советуваме нашите сограѓанки и сограѓани? Можеме јас да Okay. кажам. Јас би една од нашите секогаш препораки е дека како граѓани и како оние кои што одлучуваме во каква држава сакаме да живееме и по правило би требало да бидеме ние кои што ја имаме таа одговорност и таа моќ, да излезат и да гласат. Ние во последните денови видовме многу повици за мислам јавни предавања дека луѓето нема да излезат на гласање. Сепак наше е дека ако сакаш да ја направиш некоја промена, ти го имаш тоа уставно загарантирано право и човечко право да излезеш и да го дадеш својот глас онака како што мислиш дека е најдобро, без притисоци, од со слободна волја. И тоа е и моја препорака, меѓутоа е и препорака низ годиниве на Цивил како организација. Со други зборови, гласањето е лична одлука на секој граѓанин, односно граѓанка. Наша препорака е да се искористи правото на глас, слободно, без притисоци, онака како што мислат луѓето, да гласаат за оние што мислат по сопствено убедување, за оние што мислат дека можат да направат некаква позитивна промена во нивниот живот, односно да гласаат за оние кои едноставно им се допаѓаат. Тоа е тоа. Значи тоа е исто така оние луѓе кои имаат некакво влијание во јавниот дискурс, не е упатно тие, особено не тие да директно или индиректно да повикуваат на бојкотирање. Нека си донесат они сами за себе одлука, меѓутоа нека ги остават другите граѓанки и граѓани да ја искористат својата законска и уставна привилегија да можат да гласаат на избори кои се највисок облик на демократско решавање во едно општество. Да, се согласувам со тебе, да, тоа треба да се каже дека прво и основно луѓето гласаат онака како што мислат, како што чувствуваат, како што одлучиле сами, без притисок, без било каква принуда, а исто така повик до оние што имаат веќе донесена некаква одлука, особено ако имаат влијание во јавниот дискурс на социјални мрежи и така натаму, да се воздржат од тоа да им сугерираат на своите следбеници како да гласат, односно да не гласаат. Особено повикување на такво повикување на бојкот е штетно за демократскиот дискурс. Ова година немавме такви кампањи како што сме имале порано за отворено повикување на бојкот и овие случаи за кои што јас зборувам и што ги приметила на социјалните мрежи, се тргнува од своето лично убедување и право, значи индивидуално, например било кој да ја вика јас нема, меѓутоа индиректно тоа го укажува на ова што ти сега го презентираше дека ако тој некој има 100.000 следачи на Facebook, нели под предпоставка, од тие 50.000, сега нели под предпоставка мислат ако оваа личност која што има влијание и некакво нели во општеството не сака да излезе да гласа, зошто јас што ќе промени мојот? Значи тоа е таа некоја логика на размислување на граѓаните и ослободување на обврската. Точно е дека гласачкото право не е обврзувачко, меѓутоа е алат како е што нели на сите ни помага, демократска. Демократско право. Имаш ли некоја препорака или повик? Јас би ги повикал граѓаните да не потпаѓаат под провокации и националистички мотиви, два пати да проверуваат извори кои што им се нудат, како извори и овакво, да ги проверуваат своите извори за да донесат информативен избор на крај кога ќе треба да гласаат, за кого треба да гласаат, да излезат да гласаат дури по цена на притисоци и да пријават во Цивил. Ако не можат на друго место, да знаат дека ќе имаат затворена врата, во Цивил ќе имаат отворена врата секогаш, затоа што ние на никого не му должиме и од никого не треба да се штитиме. Така што нивната пријава и нивната молба ние да реагираме за тоа, доколку сака да бидат и анонимни, ние ќе го заштитиме нивниот извор, нивниот идентитет. Затоа што ние ли го браниме идентитетот на нашите сограѓани, но вистински, во вистинска смисла на зборот. Така што
повикувам и на оние кои што сакаат или имаат намера да направат било какви инциденти за време на изборите, тоа да не го направат, да се откажат од тоа, затоа што на крајот денот сонцето излегува и на 20 октомври, повторно треба да живееме, повторно треба да се дружиме, затоа што овие избори се и локални, затоа што граѓаните за таа општина во која што се можеби до 19 имаат различни политички убедувања, на веќе на 20 тие идат во иста продавница, се дружат во исто место, нивните деца идат во исто школо, така што треба и понатаму да живеат и да бидат комшии. Прекрасна порака, Дехан. Ти благодарам. Повежи, Драган. Јас само сакам да напоменам дека на крајот на криштата гласањето е тајно и позади параванот се самите вие, пенкалото и ливчето. Тука сите притисоци, сите насоки што ви ги дали од надвор од претходно паѓаат во вода, така да искористите го своето граѓанско право. И глас. Така, јас фала ти многу, Драган, и за тоа. Јас би сакал само да напоменам дека медиумската платформа на Цивил, која е на македонски, албански и англиски јазик, наскоро и на повеќе други јазици, е секојаш отворена и за оние што сакаат да го изразат своето мислење, без оглед на тоа од која заедница доаѓаат, со каква политичка ориентација или било каква друга ориентација или позадина тие можат да дојдат во Цивил, да испратат материјал, да испратат видео или текстуелен материјал кој ќе биде преземен од едиторијалот овде во организацијата и ќе дојде, ќе најде свое место. Исто така до читателките и читателите, до нашата публика, имајте предвид дека медиумската платформа на Цивил често пати е предмет, односно таргет на сајбер напади и на друг тип на напади, и затоа е добро да го букмаркирате нашиот сајт на оној јазик на кој најлесно читате и да одите директно во посета на нашите медиумски содржини, заради тоа што, како што знаеме, алгоритмите на социјалните мрежи се направени за да му донесат профит некому, а не за да ги откријат фактите и да ја дадат видливост на темата која вие сакате да ја прочитате, односно која вам може да ви направи некаква позитивна промена во текот на денот. И исто така можете да се претплатите на бесплатните ньюзлетери кои можете да ги најдете, тие линкови може да ги најдете на нашите веб страници на македонски, албански и англиски јазик, наскоро, нели реков, и на други јазици. И тоа е тоа. Пријавувајте, бидете горди на тоа што сте граѓанки и граѓани. Да, се разбира, имајте предвид дека изборите се заради вас, а не заради политичките партии и кандидати. Демократијата вам ви припаѓа, а не на оние што имаат пари, моќ и сакаат да имаат уште пари. И уште повеќе пари и уште повеќе моќ на ваша сметка. Тоа не го дозволувајте, бидете отворени кон фактите и затворете вратата за лажните наративи, особено оние кои се наменети да ви предизвикаат страв или омраза. Толку од мене, другарки и другари, имате нешто да додадете? Да, сега толку, ама веројатно во наредните денови ќе има што да се Да, сигурно. Чао.